Екипата на Електрик го освои во денешното издание на Малеш Куп 2024, турнир во мал фудбал кој трета година поред се организира во прекрасното Берово. Во големото финале, буквално Електрик без никаков посериозен проблем стигна до голема победа и го освои турнирот, откако со 0-6 славеше над Борово Стебло, Тони и синовите и Голд Пелет. Во натпреворот за трето место, Манто Маријанчо со 10-2 го декласираше составот на ПАП Делчево. Според конечниот пласман, шампион е Електрик, екипата на Борово Стебло, Тони и синовите и Голд Пелет го освои второто место. На третото место заврши Манто Маријанчо, а четврто пласиран е ПАП Делчево. Кристијан Чукарски прогласен за најдобар играч на Малеш Куп 2024, а пак Филип Лазаров е прогласен за најдобар голман на турнирот во мал фудбал во Берово. Најдобар стрелец на овогодишното издание на Малеш Куп 2024 беше Пеце Дејловски. Уште едно успешно издание од Малеш Куп, организациски дефинитивно еден од најорганизираните турнири во Македонија. Добар фудбал, одлични натпревари, многу погодоци. На секој натпревар рекордна посетеност од страна на публиката. По завршувањето на натпреварувачкиот дел, организаторите се погрижија како и во изминатите години, така и оваа година да има добра забава со добра музика и вкусна храна. Спортска мрежа медиумски го поддржа овој турнир и оваа година. Нашата соработка со Малеш Куп трае од самиот почеток, односно веќе три години, а најавуваме соработка и за следната 2025 година. Нашата екипа беше дел од еден натпреварувачки ден во Берово, каде бевме одлично пречекани, а организаторите, како и секогаш, се одлични домаќини. До следниот Малеш Куп 2025, спортски поздрав од Берово.